Почитуван господин градоначал, почитувани гости, наставници, ученици. Денес на 2 септември сме собрани сите заедно пред пистата на нашиот патрон, за да му дадеме почит. Овој ден е ден за средба со историјата и поглед кон иднината. Ден кога поклонувајќи се пред духовните вредности создадени низ пожертвуваноста на младиот поет, ќе побараме одговор во кои вредности ќе веруваме, во кои цели ќе се стремиме во времето што не доаѓа. Денес се навршуваат 70 години од неговата смрт. На неговото име и дело се уште се присутни меѓу нас, затоа што представуваат носечки столбови на сегашните и идни генерации кои чекорат на патот кон подобра и посветла иднина. Не постои поголема одговорност од тоа да се учествува не само во градењето на иднината на македонската држава, туку и да се истрае на патот на кој своите животи ги дадоа многу млади луѓе. А сега да му отдадеме почит на патронот со едноминутно молчење. Што не знаеш нигде мир, странен вик на сек да јачи, во душата земна шир. Своите болки ли се пееш, теглали за народ твој, да се така со озелееш, да си имат живот свој. Ел ни спламнат, ум ти минат, први дни од роден крај, па се грчеш да налетнат и ти смрчат срце сјај. Љубов гради ли те гори и те плаши страшен свен, смртен поклоните мори за богатство срамна тлен. Пей, о братко, пей за народ, и му песни бурни дај, да со мој дур на слот од робството на роден крај. Ме ги инсулим. Оза при мајца, запрес, доста ме лене испаја, доста се сол глисе, доста ја бруто плаќа. А тук и мајка погледа, погледа е леле посмис, како ме тело се запрес, а песни се на полен крај. Како ми вода затра, темни ми карте сисне, а горе ли се да пробни, но твојде тази гласа. Яма е готина, зана, слуша се пушка на армия, вани на пирин тазно, байрек се бее средно. Я ке го майко допана, а цело ке го разве, са ке те майко вътру, за тоа рок на дърво. Вечни огнови на колене Делковски. И таа ноќ може би ги сонувал пак. Нивите позлатени, падините, полјанките, згрбавените ричиња, присушената поројница, метените со качиња, со мирис на джунджули босилок во родната војница. И може би в сон ги доловил пак мирисот на погача топла и мека, испечена под црепна, и воздивките на мајката, што тагува, молчи и чека. Може би затоа таа ноќ в сонот солзи му се одронија, или пак го обли сончевина, солзи радосници му потекоа, слободна ја сони Македонија. А утрото во крв се искапи денот, падна птица престрела на волетот, на плочникот, на изгрејсонце, умираше цветот.
plamtete zborovi, ognovi večni, poetot činam ušte peš patula po svetot. Od poemata Makedonija. Vinari, vino natočete. За Македонија да наздравиме. За овој ден во срцата носен. За овој ден во приказни чуван. За овој ден на Македонија гулабите бели на крилјата што го донесоа преку барут и оган, преку солзи и крв, за да биде побел од устата на изворот. За да биде подобар од срцето на лебот. За да биде потопол од бакнежот на сонцето. Добар ден, почитувани. Оваа песна му ја посветив на Раци, но кога ќе размислам подобро, таа кореспондира со сите поети, односно со сите оние кои што барем еднаш седнале да напишат еден поетски збор. Потрес. Празнотијата ја потрес. А тишината го. Пепел го стори и почека правта во пламен да се престои. Пламенот гори. Пламенот горко печи и од пеколот вжарен пелин протекува. Пелинот празнотијата ја пополнува и празнотијата така полна пелин провиденија раѓа. Пак ете тишина. Пак низ молк се броди. Пак гледај, од потрес незнаен, песна горка се роди. Благодарам. Да повикувам господе Павлина Климкар на Анджија. Ме радува додуша јубилеј, меѓутоа ме радува наставното присуство на овој ден, особено овде, пред споменикот на нашиот патрон, во чија чест ќе прочитам една песна со наслов «Чемерна задуманост». Од загради, прегради, друм перница, а покривне соница. Оречено сон спасение, а за честена глутница, глутници зла што демнат и те клекнуваат пред иконата. Единствено пред неја си тоа што си и се вдомуваш во копнажот со дај мир и милост за заскитаните ни стемните двери, дај мир на земјата, дај покој и спомен за мртвите и надеж дај за живите. О Боже, да што е живот ако не сеќавање на друм перница и покривне соница, а се сонува и со отворени очи, оцеот на бодежни загради и прегради на кои са песната може и мора да даде отпор. И благодарам. И повикувам делегацијата на Сојузот на борците. Ние се собравме овде пред спомен плочата која е направена во знак на формирањето на 8-та Македонска народно-ослободителна ударна бригада и да оддадеме почит на загинатите борци. Ве молам со едноминутно молчење да им оддадеме почит. Каравелес.
Добар ден на сите. Мило ми е и посебна чест ми е што треба да зборувам за историското значење на ова место. Формирањето на 8-та Македонска ударна бригада. Историското револуционерно минато на Велес и Велешко нераскинливо е поврзано со вековната револуционерна борба на македонскиот народ за конечно да ја извојува својата слобода. Веднаш по окупацијата од страна на фашистичка Бугарија, Велешката партизанска организација врши подготовка за водење на вооружена борба против окупаторот. Се превземаат мерки за формирање на вооружени единици. Како резултат на оваа работа на партиската организација на градот, веќе на 21 април 1942 година на планината Лисец е формиран одредот Димитар Влахов. Одредот за кратко време се зголемува и достигнува бројка над 90 борци, а со тоа се нижат и успесите при што е создадена и слободна територија. Бугарскиот окупатор е изненаден од силата и организираноста на одредот и е принуден да ги напушти селата на Азот и дел од Клепата за да се повлече во градот. Есента, 1942 година, Велес и Велеско ја доживува својата крвава епопеја. Окупаторот врши масовни колења во Богомила, Долноја Болчиште, Пустагула, врши интернирање, затварање и што ли уште не само да го спречи борбениот дух. Нашата општина има богата културно-историско минато. На посебно место во историските страници зазема името Коле Неделковски. Поводот за ова литературно читање е обележувањето на 70 годишнината на смртта на Коле Неделковски. Со нашето и вашето чествување на ваквите личности никогаш не умираат. Колку повеќе се оддалечуваме од времето во кое живееше и пееше со срештата светла имена Коле Неделковски, тој по сводоштвото на неговите современици, Сафировски и Митрев, по својата скромност без примерен, тих, молчен, нежен, натрешен горд, доболко чувствителен, поет и борец. Се поголем и помилен станува неговиот поетски животен подвиг. Во нечовечните услови на социјална гнета, национална обезправеност и културна потиснатост, Коле Неделковски се придружи кон нашите луѓе што заговорија се по-гласно. Се по-гласно во 30-те години, кога има македонски јазик, кога има и творци што на тој јазик творат поезија и литература. Ако го дојде ни црното робство и зората на утрешниот свето и ден беше толку близка, тој напредна со песната, во преглед на пушката и животот го даде за слободата на македонскиот народ и за слободувањето на светот и